Во општина Чешиново Облешево ќе се градат два етно-екопарка како дел од програмата за зачувување на природата во Македонија, заштита на природните ресурси на Брегалничкиот регион, што ја финансира Швајцарската агенција за развој и соработка во координација со Фармахем од Скопје. На потпишувањето на договорот со изведувачот на градежните работи беше речено дека вкупната поддршка за проектот изнесува 150.000 швајцарски франци, при што со свои средства во реализацијата ќе учествува и општината. Од Центарот за развој на Источниот регион, преку кој одеше аплицирањето и административната помош, очекуваат проектот да има пошироко регионално значење од комерцијален, но и од еколошки аспект. Се надевам дека избраната фирма изведувач на време и квалитетно ќе ги заврши сите инфраструктурни активности, за да можеме во месец јуни, кога е манифестацијата Европско село на штрковите, домакинот, општина Чешиново Облешево, да се гордее со овој навистина добро осмислен проект, кој што е од значење не само за општината, него истовремено и за источниот регион, но има големо значење и на национално ниво, од аспект на тоа што општина Чешиново е единствена општина во државата која што влезе во групата на Европски села на штрковите. Предвидено е со изградбата на парковите да се постави соодветна урбана опрема, инфокуќи и набљудувачници за птици, детски забавни реквизити, макети на белиот штрк, а дополнително да се реализираат и работилници и едукација на населението за заштитата на природната средина. Потпишавме договор со фирмата Бау Инженеринг од Штип за изградба на два еко-етно вилидж паркови во село Чешиново и село Соколарци. Од тоа што село Соколарци ќе се прави комплет нов, у село Чешиново имаме изградено, да доградиме некои работи. Овие активности и финализирањето на овие активности ќе придонесе кон своевиден бренд на регионот, кој што итекако ќе се одрази и врз социјалниот и економскиот развој на регионот и посебно на сите овие општини. Драго ни е што и во помалите општини, како што е Чешиново, Облешево, се реализираат видливи проекти со видливи краткорочни резултати. Како завршница од оваа фаза на проектот за заштита на природата во Македонија, предвидено е во јуни општина Чешиново Облешево да биде домакин на голема меѓународна манифестација, на која ќе има претставници од 12 европски земји кои се вклучени во мрежата Европско село на штркот.